Нема можност доволно жената да дојде до институциите. Затоа треба предводници, ете, како организацијата ваша, некој да им го пренесе гласот на жените до локалните институции, за да напредуваат и жените во секоја област. Да, бидејќи вашето секојдневие се одвива во вашето село, кои би биле тие промени кои вие би сакале да се случат, би ги препорачале за да се зголеми учеството на жените? Е, па, ете вака, промените за да има можност да се доедуцираат жените од било кој начин, културен, здравствен, просветен, работилници, да се организираат почесто работилници, за да жените имаа можност да се истакнат во некоја област, да Треба да им се дадат можност. Да.